Јас нема да должам многу, имам неколку пет-шест точки накусо да објаснам што мислам да правам додека сум на оваа функција во делот на економијата. Но пред тоа да кажам дека би сакал ова да биде почеток на една традиција, значи да имаме регуларни средби, овде, кај мене, било кое друго, трето место. Мислам дека е тоа неопходно, да не биде само на почеток на мандат или не знам после колку години. Затоа што ова не, и јас се верувам уште повеќе и вие, не го правиме заради пиар ефекти, го правиме заради ефект врз економијата и врз стандардот на живеење на нашите граѓани. Јас тоа го кажувам многу пати, постои предрасуда дека претседателот во нашата држава, онака како е поставен спрема уставот и законите, нема многу врска со економијата. Меѓутоа, исто така, ни во уставот, ни во законите не стои дека јас не смеам да зборувам на таа тема. Напротив. Така што мојата намера е во наредниве години, док сум на оваа позиција, да зборувам што е можно повеќе за економијата, бидејќи мислам дека тоа е апсолутен приоритет за државата. И мислам дека конечно после долги години зборување и бавење само со така наречената чиста политика, треба да го тргнеме тоа малку на страна и да зборуваме за она што е најбитно за нашите граѓани. Не постои анкета, ниту една анкета во која ги прашуваат нашите граѓани години, да не кажам децении наназад, што е за нив најважно, а на првите три-четири позиции да не се прашања врзани со економијата, со стандардот на живеење. Дури и кога ги прашувате за нивните најголеми стравови, тие не велат дека се во сферата на безбедноста, туку страв да не изгубат работно место, страв дека нема да можат да се снајдат или дека имаат мали примања, дека не може да состават крај со крај во месецот и така натаму и така натаму. Мојот економски тим е комплетиран. Во кабинетот за прв пат, колку што ми е мене познато, а имам искуство од работење во кабинети и претходно, ако имало максимум еден економски советник, сега има цел тим и јас ќе ве замолам на крајот на средбата да ги размените координатите со луѓето кои работат. Дел се тука, дел не се тука, меѓутоа двајцата главни се тука, кои работат кај мене на таа проблематика и би било добро да бидете со нив во дневен контакт. Се што имате, и како поединци, и како организација, ве молам да ми го проследите. Не гарантирам дека ќе го решам тој проблем, се разбира, меѓутоа сигурно ќе им го предочам на надлежните органи и институции за решавање. Во однос на одењата надвор на наша делегација во билатерални посети, да бидете убедени дека вашите барања ќе бидат артикулирани на соодветен начин, затоа што мојот економски тим има задолжение пред секое мое излегување надвор, освен ако не одиме, не знам, во Европска унија, во НАТО како меѓународни организации, што ќе одиме во билатерални посети, имаме неколку во следните два месеци веќе договорени, задолжително да ве контактираат вас и другите стопански комори, меѓутоа сите еснафски здруженија од оваа економска сфера да ги контактираат и да ги прашаат, да им кажат: „Ние одиме таму и таму, имате ли нешто во врска со таа држава да кажеме, да предочиме, да дадеме координати или контакти за понатамошно развивање на бизнис идеите.“ Значи, накусо, мојата намера е, од оваа позиција која имам, во наредниот период и при пуштање на луѓе од тука во нашите дипломатско-конзуларни претставништва, да имаме што е можно повеќе луѓе кои се економски профилирани или имаат врска со економијата. Значи, на страна амбасадорите, заедно со Министерството за надворешни работи, ќе се потрудиме стафот околу првите луѓе во мисиите или во амбасадите да биде поекономски според профилот. До сега тоа не беше случај, за жал, меѓутоа ќе се потрудиме тоа да биде случај од сега па понатаму. Ова што го гледам во секој текст кој ми го давате вие и другите еснафски здруженија, и со право, е да бидете консултирани околу, зборам околу правната известност или сигурност, да бидете консултирани за законските проекти кои ги тангираат директно вашите интереси, да бидете консултирани не само на крај, кога ќе дојде законот за потпишување со указ кај претседателот, јас можам да го вратам, тоа е суспензивно вето. Со исто мнозинство може да ми го вратат, јас сум обврзан да го потпишам, туку од првите фази, кога ќе почне законски проект да се драфтува, да бидете и вие вклучени, за да можете да дадете свој инпут во согласност со она што се ваши интереси, а вашите интереси, ја немам никаква дилема, се интереси и на граѓаните на Република Северна Македонија. Значи, ве повикувам од оној момент кога ќе разберете дека во рамките на владата, во рамките на некое министерство се иницира било каков законски проект, да не алармирате, да кажам, нас, мене, моите соработници, да можеме тоа да го следиме и уште во раната фаза да сугерираме некој од вас да биде таму присутен, ако не е, не велам дека не сте воопшто присутни, за да можеме да добиеме што е можно подобар законски продукт на крајот кој ќе врши работа и вам и на сите нас што живееме во земјата. Во наредниот период очекуваме отварање на пристапните преговори со Европската Унија. Тоа кажам на секаде, сте слушнале веројатно и во јавноста дека јадрата на тие 35 тима кои треба да преговараат по 35 поглавја се веќе направени. Јас ќе инсистирам, и инсистирам до сега и ќе инсистирам и понатаму, без луѓе од еснафските здруженија да не се оди на преговори во Брисел. Затоа што од 35 поглавја, прашање дали било кое поглавје нема врска со економија. Скоро сите има, повеќе или помалку, и битно е луѓе од бизнисот, луѓе со искуство практично во економијата, во трговијата да го кажат своето, затоа што тоа што ќе го потпишеме таму, во преговорите, тоа ќе не обврзува. Има неколку негативни примери и во нашиот комшилук, држави кои преговараа со Европската Унија, сега се членки, тоа што го испреговарале пред десетина години не може да го променат, бидејќи механизмите се тешки и имаат во одредени делови од својата економија негативни последици. Значи, за да не ни се случи нам да ги повторуваме грешките на оние што пред нас го поминале овој пат кој е тежок, долг, комплексен и стручен, значи, јас ќе инсистирам и делови од еснафските здруженија, поединци со искуство да помогнат. Што не се само чисти политички преговори. Баш има конкретни преговори и во делот на даноци, и во делот на инвестиции, и во делот на услови за инвестирање и така натаму. И така, буквално во сите битни сектори на економијата во една земја. Мислам дека е добро, ако се вратиме на нашата стара, така наречена политичка агенда, тоа што наскоро стануваме членка на НАТО, некои мислат дека нема, ја ви тврдам дека има директна релација со вашата работа, со вашите бизниси, бидејќи перцепцијата за Северна Македонија нагло ќе се зголеми како држава која има предвидлива иднина или извесна иднина и која е далеку посигурна, постабилна во своите граници, ако е членка таму кај што се членки други 29 најмоќни економии, најмоќни држави, не само најмоќни армии. И ако почнеме преговори со Европската Унија, како што се надеваме средината на следниот месец да се донесе таа одлука, затоа што кога преговарате со држави кои имаат огромно искуство и во оваа сфера, кои се, да повторам, во топ 10 економиите на светот, скоро половина од членките на Европската Унија, добивате совети кои вам може да ви користат. Ние сме уште, за жал, транзиционна економија, меѓутоа тие совети ни се преку потребни за да можеме да го поминеме патот кој побрзо, патот кој други држави го поминувале со децении и децении. Во овој дел, со тоа отприлика сакам и да завршам во однос на главните точки или актуелни прашања и теми кои се овие месеци кај нас. Многу е битно, исклучително е битно, не затоа што Европската Унија тоа го бара, што ние што сме во тој процес долго време знаеме, а вие сте практично во таа работа. Многу е битно да имаме правна држава и владеење на правото, бидејќи без правна известност и не само со менување на законите, туку со без добра реакција на системот кон одредени девијации при злоупотреба, евентуалната злоупотреба на некои надлежности, и бизнисите не се сигурни. Мојот став го знаете, го кажав уште пред скоро месец дена во однос на оваа последна афера која се развива и сакам тоа сега да го повторам. Значи, исклучително ни е битно, не само према случаите кои се јавно познати, према било кој случај, дури и со помали пропорции од овој што е сега актуелен, така наречениот рекет, државата до крај да ја истера целата работа, без било какво влијание на бизнис секторот, на политичките кругови и така натаму, а ако ги има да ги одбие, за да конечно покажеме дека системот е отпорен на влијание од страна и дека законот важи за секого и дека немаме селективна примена на законите, затоа што стара вистина е дека ние сме во оваа ситуација во која сме, па и во економска смисла, не затоа што имаме лоши закони, туку затоа што имаме лоша имплементација на законите или селективна имплементација на законите. Значи, да повторам, во однос на таа афера и во однос на сите други, колку и да се чинат беззначајни или помали, или зафаќаат можеби само мало подрачје од нашата држава, многу е битно правосудниот, судскиот, обвинителскиот систем во принцип говорејќи да има соодветна реакција, навремена и целосна, и тие предмети да не се влечкаат со години и години по судските коридори, за на крајот да заборавиме во која фаза се воопшто, а да не кажам дека во изминативе колку е, 30 години сме безболку независна држава, немаме, колку што ја паметам, а паметам долго, немаме ниту еден висок политички функционер кој завршил во затвор заради злоупотреби. Тоа не зборува за нас добро, меѓутоа јас се надам дека сега ова што е почнато ќе продолжи со тоа темпо и во таа насока и ќе се заврши до крај, затоа што и низ таа призма ќе не ценат нашите пријатели во Брисел, па ќе проценуваат не само дали треба да почнеме преговори, зборам и за периодот потоа, кој ќе проценуваат дали ги исполнуваме сите барања од најтешкото поглавје по кое се преговара во однос на Европската Унија, тоа е поглавјето 23. Значи, тука сум, со тоа завршувам, да ве слушнам вас пред се, бидејќи ја не сум експерт во оваа област, вие сте, сакам од оваа позиција да видам што можам вас да ви помогнам за општо добро на сите нас. Потоа, сакам да учествувам во проекти за кои вие мислите дека јас можам да дадам не само политичка поддршка, туку и со конкретно учество. Ова е еден, ова што Петар го спомна, ова е еден од проектите кои му реков и нему и сега вам ви кажам дека сигурно ќе го поддржиме и тоа очекувам наскоро да се реализира, да се имплементира еден ден со CEO-то, со таа група на главни менаџери по најголемите фирми. Тоа било и порано, јас не мислам да плукам на тоа што било генерално претходно, она што било добро, имам намера да го поддржам и да го продолжам. Тоа било проект кој моите претходници го поддржувале, ќе го поддржам јас, мислам дека е многу важно за младите луѓе кои допрва влегуваат во менаџерските води да се дружат со луѓе кои веќе имаат завидна кариера зад себе. Видов во еден од вашите слајдови, сметате со право, се разбира, дека се потребни структурни реформи на пазарот на трудот, вели, и во образованието. Јас во делот на трудот не можам многу да придонесам, меѓутоа, бидејќи долги години наназад предавав на универзитет, мислам дека можам и тука да дадам некаков свој скромен придонес, бидејќи се стварно неопходни структурни реформи во курикулумите на универзитетите барем, за тие луѓе што излегуваат со диплома од било која област, да имаат контакт со реалната економија, не само да имаат парче хартија, а ниту една практична вештина со која тоа можат понатаму да го, па и да го уновчат или да просперираат во животот, значи диплома со која ќе можат да најдат работа и да напредуваат на пазарот на трудот, не само да кажат дека јас имам диплома од не знам кој факултет. Значи, повелете, би сакал да ве чуем и не се задржувајте при критикувањето воопшто. Би сакал да чуем и критика, се разбира, аргументирана, и нема да избегам на половина состанок, како год да критикувате. Повелете.